И второто прашање, што мислам дека целата јавност чека одговор, а тоа е, со оглед на содржината и обврските кои произлегуваат од договорот за добрососедство со Бугарија, како и така наречениот француски предлог кој беше усвоен од прошлото парламентарно мнозинство во ова собрание, кој особено ја предвидува улогата и ингеренциите на Мешовитата историска комисија, чии протоколи, министре, да ве потсетам, се дел од францускиот предлог како преговарачка рамка на Република Македонија со Европската Унија. Значи, која е потребата од конституирање, односно реконституирање со нови луѓе во оваа комисија, а не на целосно укинување на оваа комисија и конечно раскинување на тој француски предлог кој што беше усвоен во ова собрание, потсетувам уште еднаш, од прошлата влада, предводена од СДСМ, од прошлото мнозинство, предводена од СДСМ, кој што вие исто така, француски предлог, зборувавте дека е предатство, дека е нарушување на македонските национални интереси, дека францускиот предлог не става во подредена позиција. И зошто сега ние ставаме нови луѓе во комисијата, а не да ја укинеме истата и согласно тоа да го раскинеме и францускиот предлог? Благодарам.